Таквото нешто, на пример, е многу интересно во 19-тиот век, во добата на колонијализмот, сите колонијални сили, онаму каде што можеле да влезат и да ограбуваат, го правеле тоа. Некој би рекол дека благодарение на тие истражувања на колонијалните сили денеска имаме науки како што е египтологија, асирологија и други науки за древните цивилизации, но мене едноставно ми е тешко прифатливо дека најголемата колекција на плочки со клинесто писмо се наоѓа во Британскиот музеј, дека најголемиот египетски музеј надвор од Египет е всушност Египетскиот музеј во Торино. Да не зборуваме за фактот дека по падот на режимот на Садам Хусеин,